Да вработуваат млади луѓе без родители од детските домови и дом семејства, се залага првата детска амбасада Мејаши. Оттаму ги повика институциите каде што се згрижени овие деца да посветат поголемо внимание на нивното образование, за да бидат почитувани и подобро прифатени од средината. Децата без родители сите ги гледаат со поинакви очи, ги дискриминираат и без да ги запознаат ги третираат како луѓе со ниска интелигенција. До вакви заклучоци дошла првата детска амбасада Меѓаши. Овие деца ги обелоденија своите потресни приказни и покажаа дека децата без родители, речиси никој не ги третира како и останатите деца. Кога испаднав од домот, мене ми дадоа 20.000 денари. И ми реко: „Оди си, толку од нас не можеме ништо да ти направиме, не може да ти помогнеме.“ Таа година бев на улица цела година и не ми помогнаа ништо. Најтешко ми беше кога мислев дека можам кај некого да се обратам, а тоа ми беше само социјалниот центар, социјално. Кога ќе одев таму и нормално: „Добро бе, дете, ајде, и ти не си некое цвеќе за мирисање, ајде, ајде, ќе помине уште малце, ќе наполниш 18. Ајде, ќе излезеш, ќе најдеш чара.“ На улица, јас спиев, бев еден, малку ќе се изразам, можда непријатно, ама клошар. Според детската амбасада, работодавачите имаат најголеми табуа за децата без родители и само некои од нив вработуваат домци. Од амбасадата апелираат институциите да вложуваат повеќе во едукација на децата, за да бидат конкурентни на пазарот на трудот. Проблем е што не се доволно самостојни кога ќе го напуштат прагот, наречен згрижувачко семејство или дом, на самостоен живот. Значи, подложни се на манипулации и злоупотреби, затоа што не стекнале вештини за самостоен живот, немаат строг надзор од поранешниот згрижувач, старател. Немаат практично никаков грб позади да ги турне. Немаат партиска книжка, немаат фамилија позади себе си, имаат само себе си. Во моментов 47 млади постари од 18 години чекаат вработување. Детската амбасада Меѓеши ќе се обиде да ги поттикне работодавачите да ги урнат бариерите и да ги вработат, бидејќи домците сакаат да заработуваат и да се обидат да си обезбедат сигурен покрив над главата. Најавите дека